Во понеделник ќе бидат одиграни натпреварите од 25-тото коло на Втората македонска фудбалска лига, а во рамки на истото лидерот Македонија Ѓорче Петров на домашен терен ќе има незгоден противник, соочување со Детонит Плачковица, каде лавовите се без право на грешка со цел да го сочуваат првото место, но и да останат во зоната за директен влез во Прва лига. Радовишни подготвени во Ѓорче одат по позитивен резултат. Башкими на домашен терен како голем фаворит ќе игра против последно пласираниот Вардарски, кој доцна се разбуди и започна да победува во тешката битка на гостинот од Богданци за опстанок. Башкими оди само по три бодови и продолжување на борбата за директен влез во Прва лига. Арсими ќе биде домаќин како фаворит против Кожув, каде тимот од Чегарне е во најдобра форма на последните пет мечи и сака нови три бодови, со тоа можност да избие и на првото место ако конкурентите кикснат. Дуелот средишен дел на табелата се игра во Струмица меѓу Беласица и Скопје, каде двете екипи сакаат сезоната да ја завршат на петото место на табелата. Борец и натаму е во игра за бараш за опстанок во Втора лига, но во понеделник ќе треба да дојде до позитивен резултат против Брегалница, а пак Штипијани не смеат да погрешат, бидејќи ќе заостанат сериозно во трката за Прва лига. Новац на домашен терен ќе игра против Вардар Неготино. Трите бодови се опција и за двете екипи, кои веќе пополека го трасираат патот за потврда на опстанокот во Втора лига. Осово ќе има тешко гостување на Белени извори против Охрид, каде само три бодови се опција за жетварите во тешката битка што има Осово за опстанок во Втора лига. Победа ќе мора до позитивен резултат против Саса, која влезе во длабока резултатска криза и заборава да победува. Прилепчани засега се во зоната за директен опстанок, но ќе мора да триумфираат и да соберат три бодови во дуелот со Рударите и во такви околности ќе бидат сигурни со опстанокот. Сите натпревари се играат во понеделник со почеток од 16 часот.